Пратиничке! Добар ден, Пратиничке! Добар ден. Како сте? Добри ли сте? Добар, фала. Драго ми е шо ве гледам. И мене исто. Се познаваме? Па вие мене не ме познавате, меѓутоа јас вас ве познавам, нели од собрание, од телевизија, така, ова, така, она. Така. Имате ли само малце време? Не, брза, многу одам да му го одземам прденичкиот мандат на Никола Груевски. Има време за Груевски, не му бега него мандатот, он и така и така е историја. Само една минута да седнете нешто да ви пуштам да слушнете. Многу интересно материјал. Ајде. Е, ништо страшно, една-две минутки е. Повелете да пуштам? Ајде, може. Од кај ви ом? Од Илија Гробовник или од Делчета? Па ќе ве пријавам у полиција, ќе ве пријавам у полиција. Зашто вака претите? А не викајте многу. Сега да неколку дака ме превише, значи ваше гласот? Мој. Епа, ако сакате да се договориме за нешто, ја стојам на располагање. 5000 евра. А, многу. Па зашто многу, госпожа? Мало, ако сакате за 3500 може. 3500 евра? 3500. На три рати ќе ви давам. Еве ви моја визит картица. Трансакциона сметка, све тоа ќе уплатите. Од која ќе уплатите, ќе го скршиме второто CD. Ова е вашето прво CD со вашиот глас. И така да се слушате сарно субаво и така тоа е. Цена јубо, убав ден да имате, пратеничке. Фала. И халинава, супер ви стои. Супер сте. Ајде, доста. Господине министре, брзи! Добар ден, господине министре, брзи, како сте? Извини, брзам на пратинички прашања. Не брзајте толку, господине министре. Добро, добро. Остај го министерот брзо. Океј, океј, се извинувам. Само сакав да ви пренесам поздрав од Весна. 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 Имате ли време да слушнете нешто? Добро, дајде. Епа. Да. Да чујам што имате вие, мислам. Ај, повелете, министре. Пуштам. Може? Доволно. Да, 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 доволно, доволно. Министре, значи, оваа Весна многу добро стенка, ама многу брзо завршува тоа стенкањето. И сега јас сваќам зашто вас ве викаат министре брзи. Ја мислам заради брзите реформи, а тоа нешто друго било посреди. Се извинувам. Обезбеджење, можеш ти кај колата да ме почекаш? И кажеш што сакаш се? Епа, министре, брзи, знаете како е, доаѓа лето, па малце сончање, па ова, па она и така. Нели? Добре бе, не ти е срам да прислушкуваш поштен народ? Министре, брзи, поштен народ да прислушкувам ми е срам. Ама не поштен народ кога прислушкувам, ничто не ми е срам. За 5000 евра и вие ќе влезете во зоната на поштен народ, еве го CD-тот. 3000 евра на 3 рати. 3500, 3000 евра за мене, 500 евра за хуманитарни цели. Била? Е, па чиме за хуманитарни, 3500, договорено. Договорено. И на пет рати ќе ти дадам министр. Е, фала Еве много. Ти го поето цели, второто е кај мене, која ќе ги сплатиш парите, го кршим и чао с Богом пријател. Него да не имаш некои други вака ко мене, па да не ги сачекуеш по парку и вака, ја може да ти помогнам. Имам бе како немам, да, како имам список. Немам. Имам список, еве. Ага. Има тука тројца уште министри, десетина парламентарци и уште 20 директори. Епа, одлично. Види, ја ќе ти помогнам. Али ја не работам за джабе. А колку бараш? 40% од рекетот за мене. Много е 40% од рекетот за мене. 35? 37,5. 37,5 продадено, министре. Договорено. Брзи, драго ми е. Договорено, него. Немој да зборуваш за ова, зашо ме викаат брзи околу. Важи? Министре, уста катанец да му се сневидам. И Господ здравјанце ми ти даје. Се најубаво. Се најубаво.